Во исто време не можеме да го занемариме фактот дека Струмица е еден од градовите во кој што се соочуваме со енормна загаденост на воздухот. Кога се соочуваме со такви предизвици, неопходно е да правиме револуционерни и радикални иницијативи и проекти, како што е електрифицираниот јавен превоз, со што стануваме првиот град на Балканот со имплементиран, целосно електрифициран јавен превоз.